Почитувани, среќен сум што проектите што ги ветив се реализираат. Дадов збор за нов плоштад во Автокоманда и го изградив. Жителите на ова населено место добија ново мултифункционално катче, и тоа за сите генерации. Коцка блесна во нов сјај. Просторот кој што беше празен и монотон, сега изгледа како отворена сцена која се простира на 2300 квадратни метри. За Коцка да го добие овој лик, поставивме ново, економично смарт осветлување, пристапна рампа за лица со инвалидитет, нова пристапна платформа која ги поврзе плоштадот со Домот на култура. А се работеше и на плошникот на скалите на плоштадот. За новиот простор да биде функционален, поставивме и нова урбана опрема. Во периодот кој што следува, за просторот да претставува една целина, ќе се гради современо детско игралиште и ќе се уредува и паркинг просторот, кој ќе биде ограничен само за потребата на станарите и сопствениците на дуќаните во околината. По тој повод, токму на плоштадот Коцка, на 2 ноември во петок, Општина Газибаба за прв пат организира целодневен настап под мотото „Вкусија Газибаба, вкус за сите генерации“. Манифестацијата ќе се одвива од 12 до 20 часот и ќе биде богата програма. Посетителите ќе можат да уживаат во музичките перформанси на музичките гости и диџеи. А ќе има и презентација која ќе ја одржат угостители, занаетчии и производители на храна. Граѓаните ќе можат да слушнат и едукативни совети од врвни стручни лица за готварството и здравата храна за сите возрасти од компаниите кои што се наоѓаат на територија на општина Газибаба. Целта е да фирмите да ги презентираат своите услуги и производи, а со тоа да бидат и лесно достапни за потребата на граѓаните. Затоа ве повикуваме сите заедно во петок од 12 до 20 часот да ја вкусиме Газибаба на плоштадот Коцка.